како што најави во самата најава на почетокот, денеска делумно во Мозаиков ќе разговараме, односно ќе биде посветен на третото издание на интернационалниот фестивал Шекспир, кој што се случува во Битола. Мој денешен соговорник на моја огромно задоволство е Благо Мицевски, моментално виде директор на Битолскиот народен театар. Ви благодарам многу за поканата. Знам нека сте сега во гужби, во подготовките. А, сепак, спеченото отворање се случи утре. Точно така. А, поздрав до вашите гледачи, кои, ева, одма да кажам, ги поканувам да го проследат целиот фестивал, кој што ќе се одржи од 22. до 28 и представите ќе се случуваат на сцената на Народниот театар од Битола со исклучок на 24-ти кога Нашата најнова премиера ќе е гостува на фестивалот Охридско лето всушност. Како што кажавте, на 22-ри започнува третото издание на Битола Шекспир фестивалот со нашата најнова премиера, представата Антонија Клеопатра од Шекспир во режија на гостинот од Америка, Джон Блондел. Во главните улоги настапуваат Валентина Грамосли и Петар Горко и уште шест актери од нашиот театар. А во наредните денови имаме можност да гледаме представи од Србија, од Бугарија, од Холандија и Турскиот театар од Скопје. И гостува со представата со на летната ноќ. Што е она за разлика од минатите два пати на Шекспир фестивалот ова година има некои посебни особености? Па мислам дека Најпосебно е што е, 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 интерпретацијата на Шекспир. Мислам дека ќе видиме нашиот ансамбл, ќе го видиме со, со нова представа на Шекспир. Мислам дека за затварањето на фестивалот имаме представа од Бугарија, која што минатата година беше прогласена за најдобра представа таму и дека тоа еден така одличен одлична можност да се види таа представа, потоа имаме е, традиционално веќе една соло изведба, перформанс на тема на Шекспир, која што е на сонетот 116, а она што е најспецијално за годинашното издание е тоа што фестивалот во од негово трајање ќе има една театарска работилница, која што е во соработка со Ити центарот од Скопје и од Загреб. Uh, Тоа е всушност uh, uh, работилница за развој на сценарио, инспирирано од сонетите на Шекспир, за евентуален текст по кој што идната година нашиот театар ќе прави представа со новите млади режисери и кој што ќе uh, учествува во еден поголем проект кој ќе биде соработка со работка со театарот Литмон од Калифорнија, Санта Барбара за заедничка изведба идната година. Значи, фестивалот некако гледа долгорочно, некако сонетите се она што ги поврзува повеќето активности во фестивалот, дори на место обраќање имаме одбрано еден сонет кој што ќе биде прочитан на публиката и се надеваме на, на, добри, на добри интересни резултати. Благодарение на Драги Михаиловски кој што ги преведе сонетите за прв пат во Македонија, како и преводот на нашата нова премиера, меѓутоа сонетите, мислам дека за прв пат ке бидат поставување на ваков начин. Оно што предизвика, ако може така да се каже, најмногу зборување во јавност, посебно во театарските кругови, е тоа е премиерата, токму да. Антонија и Клеопатра. Американскиот режисер, чинам дека по трет пат режис, а, режира во Битолскиот народен театар. И може да се забележи дека се предходни, а, предходниот пат со Хенри Шести се постигна еден голем успех, со Битолскиот народен театар со таа представа. Е сега кои се очекувањата да од оваа представа со оглед на тоа дека Антони Клеопатра е едно загадочно дело на Шекспир. Па вака па, и Клеопатра е едно многу големо и дело кое што опфаќа големи историски настани и кое што заради токму заради неговата комплексност ретко или тешко се изведува на сцените, меѓутоа режисерот Џон Блондел го познава нашиот тим, нашиот театар веќе. Со представата Хенри VI доживеавме огромен успех и знаево какви услови со кои луѓе работи. Мислам дека подготовките траја долго, една година во смисла на тоа да се адаптира текстот. Затоа имавме еден специјален советник, познат шекспиролог од Канада, господинот а, а, Мартин Рандал, кој што работеше со него во Америка јас и неговите другите соработници, значи тука е сценографијата на Валентин Светозарев, костимите се мои, музиката на Мио Дракнеча, корографијата на Рисима Рисимкин, асистент, режисер Јован Ристовски, драматург Билјана Крајчевска. Како што гледате на огромен список, колку што има актери, толку има и сушност, други автори на представата, која што едно толкова големо комплексно дело се обидува да го собере во представа од 90 на минути и сепак да раскаже еден дел само од огромните чувања во представата, кои што во нашиот случај се фокусирани на Антонија Клеопатра и на Цезар. Антонија Цезар. Судбината на ликовите за една империја која што е во заогјање, за едни херојски митови кои што во денешно време некако редко ги срекаваме. Соглед на тоа дека се работи за безсмртна приказна, да. на некој начин, класично дело, а, дали ќе се стави акцентот на класична изведба или сепак публиката може да ќе проследи модерни елементи на... По, представата, Танските. некако во својата концепција режисерот има замислено како во три, четири или поточно три, третиот и четвртиот дел се некако споени големи целини кои што и жанровски и визуелно се различни и кои што се едно во наводници кажано ризично авторско патување кон нешто што се надеваме дека ќе произведе специфичен театарски чин. Во таа смисла представата е осовременета, меѓутоа некако визуелно се навраќа на-назад, некаде кон 80-те години од овој век, па потоа уште наназад, некаде кон uh, актуелниот период кога на вистина се случува действијето. Меѓутоа, целата представа има современ призвук, сепак би рекол, затоа што се случува сега и овде, затоа што носи пораки кои што се универзални, за тоа како uh, чувствата некогаш го преобладуваат разумот и кои се последиците од тоа. Интересно. Спомнав се на почетокот дека ќе се организира и работилница. Да. А, за, со, во сработка со IT од центарот од Скопје. Да. А, дали тоа опфаќа млади луѓе кои што се занимаваат со театарско сценарио? Апсолутно. Тоа е една вака... На... Соработката со Иванка Апостоловска, кој е координатор а, од Македонија и Загреб греб праќаат свој драматург и ние имаме значи на Крајчевска нашиот нов драматург по театарот и двајцата нови режисери Јован Ристовски Ангелчо Илиевски се учесници на работилницата меѓутоа и сите актери кои што се дел од представата Антонија Клеопатри актерите од Литмун компанијата на крајот ке се обидат да создадат кратки форуми кои што ќе бидат инспирирани од она што ќе се е, создаде. Значи, модератор на работилницата ќе биде Ивенка Апостоловска, предавач ќе биде Рандал Мартин од, од Канада, кој што е професор на универзитет таму и кој што има свој блог, Шекспир блог на кој што ќе известува за фестивалот работилницата, ќе има предавање на таа тема, меѓутоа и пишува критики за она што го гледа на фестивалот и ги објавува. А, тука мора да се спомене и меѓународната соработка, односно таа врска да. помеѓу Америка а, и а, Битола, особено Битолскиот народен театар и Литмон театарот да. од Калифорнија. Спомен вчера Валентин Светозарев спомена на пресот дека ќе се подготвува нешто ново но само да заврши да. ова издание. Па, тоа е една идеја која што трае подолго време, од сушност од нашето прво запознавање со нашите пријатели, од компанијата Лит Муни, режисерот Джон Блондел, која што е обидуваме некако да добие некаква форма конкретна, и мислам дека овој пат тоа ќе се оствари затоа што тие од своја страна имаат двајца режисери и еден драматург кои што ќе работат на оваа работилница и ќе ке... идејата е да се произведат кратки форми инспирирани од сонетите на Шекспир, кои што потоа комбинирано би се изведувале на следното издание на фестивалот, меѓутоа и на евентуално наше гостување повторно во, во Калифорнија. А, нашиот фестивал, сакам да кажам, дека покрај со работката со о, о, компанијата од Америка, о, исто така и регионално о, привлекува внимание. Во смисла, токму заради тоа, нашата представа о тело наодавна учествуваше на Шекспир фестивалот во Инджија, покрај во Нови Сад, каде што режисерот Никита Миливојевич има свој фестивал и каде ш... и се уште привлекува внимание од соседите како Албанија и Бугарија, евентуално да создадат сличен фестивал. Меѓутоа, ние добивме и покана од Сдруженијето на Шекспир фестивали со во Гданск, во Полска. Годинава не бевме во можност да присуствуваме на конференцијата заради наши останати обврски во гостувањето во Русија се поклопи во истиот термин. Меѓутоа, и поканата стои, и мислам дека таа е на интернационална соработка на повеќе фестивали во регионот, е она за која што зборуваше Валентин вчера, ке придонесе и ке создаде можности да поголеми представи значени режисери успеат да дојдат во регионот, во смисла да тогаш би се поделили и трошоците и да речем, публиката така ќе има можност да проследи по значени драмски дела. Оно што мене, особено ме интересира е, реакцијата со оглед на тоа дека секоја година, еве и на ова трето издание, доаѓаат гости надвор од Републиката. Да. Не ме чуди толку за од Балканот, но од подалечни земји, како реагираат на тоа дека ете во Македонија, токму во Битола се реализира еден Шекспир фестивал. А, ако се мислам знаеме а, што значи точно името да. на Вилијам Шекспир во книжевноста воопшто, но како реагираат тие дека токму ете во Македонија, земја на Балканот, да. малечка на некој да. начин се реализира еден вака а, може да се да се каже слободен, шармантен фестивал. Да. Работата е во тоа што театарските уметници имат на вистина потреба своето дело да го покажат пред други луѓе. И тоа е идејата и на нашиот театар последните неколку години е како што можете да се преметите во прилично ориентиран кон надвор, покажување на представите пред друга публика, меѓутоа исто така и покажување на други представи тука. Тогаш најдобро човек гледа до каде стигнал со својата работа и како тоа се мери со останати компании. Не имавме гости од Мексико, од Кина, од е, Русија, од е, мислам, големи театри и култури кои што еден најдоја предизвик, така лондонскиот глоб гостуваше во Хераклеја, значи име предизвик да, да настапат пред друга публика, да видат како тоа звучи како го прифаќа публиката. Питолската публика за среќа сега се пратеше во исклучително голем број и мислам дека тоа ќе има интерес за фестивалот и тоа ни дава надеж и желба да го правиме. И мислам дека дека големите дела се се резултат на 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 многу околности, на една континуирана работа, на една на заедничка желба и заеднички сон на целиот театар и луѓето кои што работат во него да отварат постојано нови хоризонти за да ја покажат собствената работа, меѓутоа и да, да донесат представи од други театри. Искуството зборува за тоа дека сите режисери кои што работеле кај нас до и сите оние кои што биле гости на фестивалот и на Народниот театар од Битола, значи не го кријат своето водушевување и без исклучок би сакале да работат повторно или да дојдат пак, што нас исто така ни е доволна потврда за тоа дека тоа што го правиме го наоѓа својот пат до останатите колеги и до публиката во Битола. Само да се надобрзам на следното прашање. Во неделата битолската публика имаше можност да ја проследи е, токму во битолскиот народен театар на таа сцена нашиот клас представата тако што гостуваше да. од Израел. И сега како е воден континуитет продолжува Шекспир фестивалот. Дали таа јазична бариера представува проблем или пак предизвика и публиката? Па не, мислам дека да театарскиот јазик е универзален во смисла тоа е уметност која што како и секоја друга уметност не мора секојаш па и да се разбере во најсредни детали. Важно е чувството дали нешто се чувствува додека се гледа. Израелската представа мислам дека беше едно исклучително остварување и продукциски и една абсолютна новост не често скоро никој всушност не сме виделе да сега представа од Израел и тоа беше една голема организација балканска турнеја ние значи и излеговме во пресрет на организаторите, го поместивме фестивалот за неколку дена и нашата премиера заради тоа да им се обезбедат ни фидеални услови. И мислам дека не погрешихме представата беше одлична и тоа отвора пак да речам некој нов хоризонт, имено ние во октомври планираме гостување во Израел и директорот на, та, на тој театар, значи не ни пока не покани, да даде отворена покана да настапиме во нивниот театар. Значи тоа се едни контакти коi, взаемни кои што не би можеле да се случат доколку се нема такво разбирање за тоа дека уметниците сакат секаде сакат да се покажат во најдобро светло, не само себе си, туку и својата земја и култура. Мислам дека дека битолската публика уживаше и дека сепак во овие летни жешки денови и покрај значи времето тоа е еден вид културна разонада или туризам како да го наречам веќе е, е посебно значен и го одбележува нашиот град и нашето културно лето. Јасно. Тоа е година во да. година како да. веќе станува станува еден, еден печат да печат на да и мислам дека Е, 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 многу од представите се играат со превод, мислам кога на на прашањето од претходно за јазикот, е, значи сакам да напоменам дека американската представа, значи им, има тоа е Хамлет дело кое што е познато и кое што исклучително разбирливо, српската и бугарската представа, сакам да кажам дека ќе одат без превод заради тоа што тоа е многу блиско и се прилично визуелни може да се разбере, турската представа ќе биде со превод на македонски јазик, израелската беше со превод исто така. И, и, и сакам да кажам дека значи она што се доживува е некогаш поважно тоа што на се разбира. Меѓутоа, ево, мислам дека публиката битовската публика е навикната на, на многу гостувања и на многу најразлични представи така да мислам дека и овој пат ќе има разбирање. И сакам да кажам дека во соработка со битолското културно лето, значи ова е фестивал кој што е да не заборавам да искажам благодарност на Министерството за култура на Република Македонија кој што не поддржува во се што правиме, вклучително и фестивалот и нашите гостувања, меѓутоа и општината Битола исто така е организатор на голем дел од активностите и ги поддржува она што го правиме и покрај Шекспир фестивалот ние значи имаме и други гостувања кои што се во наша организација попред наш предлог а во општината Битола во дел од а, битолското културно лето и би сакал да ги извам две значајни представи кои ги свака од се срце ги, а, ги ги предлагам на битолската публика да ги погледнете а ќе се случат во офицерскиот дом во еден амбиентален простор Тоа е представата Вишновата Градина, која што ќе се случи на 27-ми во е, 9 часот, гостите од Америка и представата Опасни врски, е, која што исто така ќе се случи во 9 часот на 30 во офицерски дом од Русија. Одлично. Сам надвор од Шекспир фестивалот, меѓутоа наши пријатели и гости со кои што ние долго соработуваме. И сега е, да информираме публиката со оглед на тоа дека фестивалот започнува утре, трае до 28 јули. Да. сите да представи започнуваат во 20 часот, погледниот дел од представите се на големата театарска сцена на Ясно, по театарот. А, да. како ќе биде да организиран влезот? Значи, билетите се подигнуваат за време на работните часови во службените простори на Народен театар Битола или пред на представата на, службе, на главниот влез на театарот во агенцијата Тео Травел, која што ги застапува, а, ги, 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 има нашите билети, а они е настани кои што се со слободен влез, сепак, а се од Битолско лето, сепак треба да се има билет за, за нив. треба да е обезбеден билет, иако е слободен влезот без надоместок, треба да се подигнат билети од Народен театар Битола или од Тео Травел. Четири од представите се случуваат во на големата сцена на Народен театар Битола, една е на новата сцена и една е на малата сцена под ротација, значи со поограничен број на публика и две представи, како што кажа, во Офицерскиот дом. Колку учинат билетите? Билетите во зависност од тоа мислам дека премиерата е 150 денари, останатите се 100 денари. Одлично, зе? Тоа и на, да. за тоа е информација за љубителите на театарската уметност. За крај на нашиот разговор, би сакала да ве запрашам што е она ново премиерно што може да се проследи од Битолскиот народен театар авторска. Па, ние како дел од годинашната програма имаме на примера која што ја подготвуваме подолго време, тоа е режисерот Ненат Витанов, ќе има премиера со представата Тајното оружје, новиот текст на Братислав Димитров. Представата е во интензивни подготовки и на 31-ви, како крај на годинашната сезона, ќе има свое премиерно издание. Нормално дека сме не едномесечен одмор, нели во август колективен, а од септември, значи и таја представа и Антонија Клеопатра ќе имат практично со малку проби нови изведби и ќе го живеат својот живот на репертуарот на Народен театар Битола. Меѓутоа, ние до крајот на годината да имаме уште два проекти кои што треба да ги реализираме. Тоа е режисерката Звезда на Ангеловска, што ќе работи текстот Елка Каиванови и имаме гостинката од Бугарија, режисерката Лилија Баджиева, која што ќе работи представа по текстот Метаморфози од Овиди. И исто така, уште еден помал проект кој што ќе биде финансиран од собствени средства, тоа е проектот Хелверова Ноки, што ќе го реализира режисерот Андреј Цветановски. Одлично. Значи имате доста да. полно и Да постојано работа, меѓутоа имаме и цел месец одмор, така да се надевам дека ќе дојде добро. Да. Господине Мицевски, јас ви благодарам многу за вашето гостување во денешниот мозаик. Ви посакувам успешно да го реализирате третото издание на Шекспир фестивалот. Со многу публика, многу интересни моменти, da. па се гледаме на фестивалот. Благодарам вас за поканата и за тоа од дека постојано не пратите и известувате за она што правиме и уште еднаш да ги поканам сите гледачи и љубители на театарската уметност да дојдат и да уживат во овие несекојдневни јубави театарски доживувања. Благодарам. Почитувани, тоа беше мојот соговорник Благој Мицевски, кој што го представуваше третото издание на Шекспир фестивалот, кој што ќе се случува со почеток од утре, па се до 28. јули. Па затоа, уживајте, проследете добри представи. Во продолжение, ве оставам со една музичка пауза, потоа следуваат флешвестите во 14.30 на телевизија Мега.